Добар ден, почитувани гледачи, го следите вториот дневник на К3 телевизија. Безживотно тело на 75 годишна жителка на Младо Горичане е пронајдено во водите на Пчиња. Полицијата извршила увид и телото е предадено на обдукција. Министерството за внатрешни работи потврди дека е пронајдено тело на 75 годишната Слободка Д, жителка на Младо Горичане по 1 месец откако таа беше пријавена за исчезната. Безживотно тело на возрастна жена е пронајдено вчера околу 16:30 часот во водите на реката Пчиња во атарот на село Војник, Кумановско. Незините соседи објаснуваат дека 1 месец немало трага од жената. Таа била мирна и повлечена, живеела со незиниот брат. Имала и здравствени проблеми. Последен пат била видена како се движи кон незините ниви на кај Пчиња. Мирна, тиха жена. Нема речи, мислим, што може да се опише да се каже да е нешто лошо направило на некој дете или што да кажа, све најбоље, ама лоша судбина, тоа е тоа. Слушнавте дека ја пронашле? Да, слушнав, слушнав дека ја пронашле. Може ми е криво што не могале да го спаси никој. А на која локација, знаете ли на која локација? Река Пчиња, тоа црквичка има таму. Екипи на територијалната противпожарна единица го извадиле телото на починатата од Пчиња, а увид извршила увидна екипа на секторот за внатрешни работи Куманово. По наредба на основен јавен обвинител, телото е предадено за обдукција, која ќе ги покаже причините за настанување на смртта кај 75 годишната жена. Трите крупни инфраструктурни проекти во општина Крива Паланка се во напредна фаза. Изградена е така наречената пазарска патека во централното градско подрачје, а во однос на изградбата на двата патни правци, едниот кон манастирот, а другиот во село Жидилово, се очекува наскоро да бидат финализирани со поставување на асфалтен слој. Жителите на Крива Паланка добија нова пешачка патека на кеот на Крива река. Така наречената пазарска патека е изградена, а според информациите од надлежните се очекува да новиве да бидат поставени скали за искачување кон мостот познат како Градечки во централното градско подрачје. Во иднина се очекува и уредување на овој дел со цвеќе и придружни реквизити. Така наречената пазарска патека е веќе во завршна фаза, уште недостасуваат скалите кои треба да се наместат за искачување на граѓаните на Градечки мост и сметам дека ова е еден убав проект кој навистина ќе биде од голема важност за граѓаните на општина Крива Паланка, затоа што во саботниот ден кога е пазарски ден се ствара една гужва во стариот дел на градот, граѓаните и со коли и пешки кои како одат. Сметам дека ова ќе биде едно бајпас решение во кое можат директно од пазарот да си дојдат до Градечки мост и да го продолжат својот пат. Целта не е, значи, патеката е да ја продолжиме уште нагоре до така наречениот Лилјаков мост кој го имаме и да направиме едно убаво место каде што ќе покрај патеката ќе поставиме уште некои содржини. Во напредна фаза е и изградбата на рускиот пат кон манастирот Свети Јоаким Осоговски и изградбата на патен правец во село Жидилово. Според градоначалникот Алексовски, двата патни правца се пробиени и тампонирани и во предстојните 2 седмици се очекува да бидат асфалтирани. Патиштата се пробиени, тампонирани се, имавме еден застој во периодот кога имавме дождови затоа што не можеше да се постигне избиеноста и временските прилики не дозволуваат да се почне со асфалтирање. Во текот на овие неколку дена, значи, ќе се довршат сите оние работи кои недостасуваат. Што се однесува до патот во Жидилово, јас навистина сакам да кажам на граѓаните дека овдека ќе добиеме едно убаво асфалтно решение, затоа што тука се предвидени според проектот 2 слоја на асфалт. Првиот слој е 7 см, вториот е 5 см. Се очекува и до асфалтирање на патот кон езерото во туристичкиот локалитет Калин Камен. Вредноста на овие 3 патни правци е околу 50.000 денари, средства од општинскиот буџет. Да се подобри водата за пиење во училиштата во руралната средина, побара надлежните од Центарот за јавно здравје, а општината да одели средства од буџетот за таа намена.
На последната седница на Советот на Општина Куманово надлежните од Центарот за јавно здравје од советниците побараа од наредната училишна година да се покрене иницијатива за подобрување на квалитетот на водата за пиење во училиштата кои се наоѓаат во руралните средини. Поготово онаму каде што училиштето се снабдува со собствен водоснабдителен објект. Значи би ја покренала иницијативата во наредната година да се планира дел од средства од буџетот за подобрување на квалитетот на водата во овие објекти, бидејќи се работи за една ранлива категорија на луѓе, училишна популација, каде што со минимални вложувања, односно некои корективни мерки ќе се постигне безбедност на водата за пиење. Инаку неколку подрачни училишта во општина Куманово имаат проблем со водоснабдувањето. Според вработените учениците, таквата состојба влијае негативно врз здравјето на учениците и на наставниот кадар, така и врз образовниот процес. Статистиката вели дека повеќе од 3,6 милиони луѓе секоја година умираат од болести поврзани со водата во нееколошка средина. Во тек е пријавување за бесплатен летен одмор и рекреација за деца од семејства во социјален ризик. Од Меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Крива Паланка информираат дека децата од социјално ранливи категории од општините Крива Паланка и Ранковце може да поднесат барање најдоцна до 20 јуни, односно до пополнување на предвидениот број на корисници. Од Меѓуопштинскиот центар за социјални работи Крива Паланка известуваа дека до 20 месецов трае пријавувањето за услугата бесплатен летен одмор и рекреација за деца од семејства корисници на социјална парична помош, постојана парична помош, детски додаток, родителски додаток, како и за децата без родители и родителска грижа. За користење на услугата може да се пријават деца родени во периодот од 2001 до 2006, односно ученици кои во учебната 2015-2016 посетувале 5, 6, 7, 8 и 9 оделение и деца корисници на посебен додаток до 26 години. Бесплатниот одмор ќе се реализира во текот на летниот распуст во смени од по 7 дена во некој од летните туристички центри во земјава. Одобрениот термин за користење на услугата не може да се менува освен доколку постојат оправдани причини. Како и претходните години, услугата опфаќа 6 полни пансиони, ноќевања со 3 оброка дневно, едукативни, забавни и спортски активности, а децата корисници на посебен додаток имаат право на придружник за време на одморот. Лицата кои ќе ја користат услугата ќе бидат известени од страна на надлежниот центар за социјални работи. Вчера вечер во галерискиот простор на Кривопланичкиот дом на култура беше отворена петата изложба на цртежи и слики од членовите на ликовното студио при Националното установа Центар за култура. Љубителите и почитувачите на уметноста од Крива Паланка имаат можност да ги погледнат делата на уметниците од градот кои се дел од ликовното студио при Центарот за култура. Изложбата е поставена во изложбениот простор на Кривопаланичкиот дом на култура. Младите таленти се под раководство на реномираниот академски уметник Роберт Цветковски. А ова е нивна традиционална годишна изложба, на која се представени дела на околу 10 членови. Овдека се изложени дела на 10 членови на ликовното студио, од кои има една група од 5 ученика кои што се на возраст 16 години или втора година средно, која што веќе ја завршуваат, потоа 11 годишна возраст и имаме еден најмлад член на студиото од 7 години. Ова ликовно студио има за цел да ги оформи младите личности, секој со своите можности и капацитети. Јас како ментор или професор во тој дел, на секој ученик му приоѓам посебно. Така да, ќе видите дела кои што се работени, да речеме, од
геометрија или конструкција, каде што работиме на почетокот. Потоа преминуваме во истражување на техники, дали е тоа јаглен, молив, бајц, пастел, водени бои, потоа темпера и така натаму. Ликовното студио го посетуваат членови од основно и средно образование, а најмалите имаат по 7 години. Значи, сите дела што ги сработиме во текот на годината се изложени по околу 600 седелина. Па последните неколку месеци сум посветена на актови, така да ми треба повеќе време за да сработам еден акт како на поголем формат што. Која ти е најголемата инспирација за цртежи? Да го искажам своето мислење и некои своји погледи. Според мене секој свој цртеж си носи посебна своја инспирација, значи со секој цртеж се изразуваме себе си, па и не знам, исто така инспирација е успехот денешнава изложба што можеме да си ја возможиме. Изложбата ќе биде отворена во следните 10 дена. Во сабота на 18 јуни во општина Старо Нагоричане ќе се одржат денови на балканска етноризница, сцената ќе биде во етно село. Најавени се гости учесници етномузичари и групи од балканските земји. Богата уметничка програма ќе биде во насока на промоција на културно-историското наследство од овој регион. Повеќе за ова од разговорот со Драган Митевски од етноризница. Сепак активностите ќе потраат 3 дена, меѓутоа ги пролонгиравме за една недела, така и локацијски е променет значи настанот. Ние започнуваме во петок со пречек на гостите кои ги има од сите балкански земји. Во петокот навечер во соработка со Националната установа музеј Куманово, кој во интерес на соработката со Сдруженијето Етноризница, петок го прогласи за отворен ден на музејот. Вечерта во 19 часот со сите наши гости ќе ја посетиме значи постојаната етнопоставка на музејот, каде што ќе ги запознаеме одблизу значи нашите гости со богатството кое го има значи североистокот. Понатаму во сабота значи епицентар на настаните. Во сабота целодневно ќе има настани на локалитетот Етно село, каде што ќе има настани како што е панаѓурскиот дел, каде што ќе има промоција на етно содржини од поединци од североисточниот регион кои ќе ги промовираат своите етнопредмети, музички инструменти и така натаму, а во вечерните часови, значи почнувајќи од 19 часот, ансамблот Македонија ќе ја има најавената ревија од народни носи од овој крај, после што ќе го промовираме нашето првенче CD-то со сите значи оние музичари кои го донесат CD-то, а тоа се навистина елита од етномузичари во земјава, значи почнувајќи од Лагица Павловска, Ирена Спасовска, Круме Спасовски, Аци Трифуновски, Благоје Груевски, група Соната и така натаму. Значи можеме да се пофалиме со тоа дека ќе имаме гости од Бугарија, Косово, Србија, кои ќе се представат со нивни изворни народни песни, значи инсистираме овој фестивал да содржи изворни народни песни, првин од североистокот, а понатаму и од останатите балкански земји. Неделата ја резервиравме за посета на одредени локалитети во околината на Куманово, Кратово, Крива Паланка. Ќе ги посетиме куклите во Куклица, значи одблизу нашите гости ќе ги запознаеме со целото она богатство кое го има, значи североисток. Денеска е Духовден, еден од најголемите 12 христијански празници. Се нарекува уште и Педесетница и е еден од најрадосните и најсветлите празници во кој се слави слегувањето на Светиот Дух врз апостолите на 50-тиот ден од Христовото воскресение. Денеска е Духовден или Дуавден, еден од најголемите 12 христијански празници. Се нарекува уште и Педесетница и е еден од најрадосните и најсветлите празници во христијанството во кој се слави слегувањето на Светиот Дух врз апостолите на 50-тиот ден од Христовото воскресение. Педесетницата се нарекува уште и крај на празниците,
Ден преку кој се довршува историјата на спасението стварено преку Исус Христос, токму поради тоа што православното учење, како еден од службите на Месијата, го назначува токму крштевањето преку Светиот Дух, неговото излевање врз човештвото. Иако Духот делува пред и по Педесетницата, на овој ден тој се покажува во својот ипостас, а со цел самата историја на спасението да се направи совршена. На овој ден започнува икономијата на Светиот Дух. Тој е оној кој го собира Божиот народ во телото Христово, односно црквата. Овој празник, како и Великден, се празнува 3 дена. Во Црногорското и Хрватското приморје, овие денови се нарекуваат и Русалје, а во Македонија и кај останатите јужни Словени, со православна вероисповед, првиот ден од Духовден е и ден на Света Тројца. На Духовден се внесувале билки во храмовите, одни верниците плетеле венчиња кои ги носеле како заштита од демоните, но и како практична заштита од молците и другите штеточини во своите куќи. Гробовите се прикривале со листови од орев, а некаде се кителе само крстовите. Преку 200 делегати од Македонија и Европа, домашни експерти од водечки научни и образовни институции, како и представници на 30 локални организации, ќе бидат дел од презентацијата на Тера Мадре Македонија идниот викенд во Битола. Тера Мадре Македонија е мрежа која ги обединува производителите на храна, рибарите, сточарите, готвачите, експертите, младите и ги представува локалните заедници што работат на воспоставување систем за добра и чиста храна и е дел од глобалната мрежа Тера Мадре на Slow Food. Ова е првиот голем национален настан на Slow Food во Македонија кој ќе биде од отворен карактер под мотото мрежа која инспирира промени и ќе овозможи презентација на македонскиот биодиверзитет на храна и на автентичните прехранбени производи. Тера Мадре Македонија е несекојдневно патување низ Македонија со помош на вкусовите. Се одржува со цел да се навратиме на старите вкусови, да ги едуцираме новите генерации дека со комбинација на задоволство, добра храна и одговорност го гарантираме обстанокот на многу сорти, раси, производи и методи на преработка, со што се обезбедува поддршка на малите фармери и на одржливиот развој на руралните средини, вели Емилија Неделковска од Slow Food Македонија. На 30 штандови ќе се протега пазарот на фармерите, каде ќе се представат и 5 президиуми на Slow Food во Македонија, 20 производи од арката на вкусови, производи од органски производители и производи од традиционални занаечиски производства. Сладко од диви смокви, вино од станушина, буковка пеперка, сирења од Мавровско-реканскиот регион, мед од македонската медоносна пчела се само дел од специјалитетите кои ќе можат да се пробат и купат. Во 2 конференциски сали, 10 сесии ќе се одржат дебати со фокус на биодиверзитетот на храна и малите производители, традиционално производство на сирења, одржливо и органско производство, пчеларство, агротуризмот во функција на руралниот туризам, улогата на младите во изградбата на одржлив модел на систем на храна. Дел од програмата ќе бидат и така наречените мастер курсеви за време на кои ќе бидат промовирани занаечиски пива, вино, мед и сирења од сурово млеко. Мастер курсевите ќе бидат место каде консументите ќе се сретнат директно со експертите од овие области и производители, заедно ќе се едуцираат и ќе ги дегустираат производите. Slow Food Млади Македонија организира своја агенда на настанот во форма на младински камп. Посебно место во програмата зазема и театарот на вкусови, каде познати готвачи, млади таленти и верни чувари на традиционалната кујна ќе ги презентираат своите готвечки вештини пред поширокиот аудиториум. Министрите за финансии од еврозоната дале одобрување на Европскиот стабилизацијски механизам за исплаќање транша од 7,5 милијарди евра на Грција. Владимир Путин изјави дека економијата на земјата го совлада опаѓањето и се создадени услови за траекторија на раст. Сенаторот Сандерс ги повика своите избирачи да го поддржат поранешниот државен секретар Хилари Клинтон. Ова се вестите од светот за денеска. Министрите за финансии од еврозоната дале одобрување на Европскиот стабилизацијски механизам за исплаќање транш од 7,5 милијарди евра на Грција, објавија грчките медиуми. Се очекува траншата да биде одобрена денеска и од Европскиот стабилизацијски механизам, а парите да пристигнат во Атина во следната недела. Според грчки извори, финансиската помош во Грција се очекува во понеделник, символично и како порака за британските гласачи пред референдумот за да се покаже што значи солидарноста во Европа. Станува збор за прв дел од втората транша во рамки на трета програма за економска помош на Грција, чија вкупна вредност е 86 милијарди евра.
Председателот на Русија Владимир Путин изјави дека економијата на земјата го совлада опаѓањето и се создадени услови за траекторија на раст. Ние практично го надминавме опаѓањето. Создадени се основните услови за да излеземе кон траекторијата на раст, изјави Путин. Според него економијата успеала да се адаптира на новите услови. Уште повеќе таа доби конкурентни предности во резултат на воведувањето на флексибилен курс на националната валута, додаде Путин. Тој истакна дека активностите на Народната банка на Русија дозволија одржување на високото ниво на златно-девизните резерви. Рускиот претседател додаде дека Русија нема да воведува ограничување на движењето на капитал. Сенаторот ги повика своите избирачи да го поддржат поранешниот државен секретар. Берни Сандерс вети поддршка во текот на предизборната кампања за Хилари Клинтон, која води во резултатите при изборите на Демократската партија. Тој истакна дека со нетрпение ја очекува можноста да работи заедно со Клинтон на реформирање на Демократската партија, за да се спротистави на републиканскиот кандидат за председател на САД Доналд Трамп. Хилари Клинтон доби поддршка на доволен број делегати за издигнување на својата председателска кандидатура, прва жена во историјата на САД. Сепак Берни Сандерс до овој момент не го признал поразот. Одбојкарската репрезентација на Македонија по победата над Албанија во Европската лига го обезбеди првото место во групата А воедно го верификуваше пласманот на завршниот турнир. Избраниците на Жарко Ристовски одиграа максимално посветено, два пати се враќаа од 0-1, односно 1-2 негатива во сетови, за да конечно го запечатат тајбрекот на 15-10 за конечни 3-2 во сетови. Клучен беше петиот сет во кој избраниците на Ристовски демонстрираа квалитет сосема доволен на крајот за конечната победа. Одлична партија прикажа капитенот Николај Ѓорѓиев со 31 поен и беше најефикасен на теренот, додека Јовица Симовски запиша 13 поени зад своето име, 3 повеќе од Ѓоко Јосифов. Во противничкиот табор најефикасни беа Хусе со 25, односно Джелати и Шурди по 11 поени. Ова е уште еден голем успех за македонската репрезентација, кој из турнирската сесија покажаа дека имат екипа за големи дострели. Престојниот завршен турнир во Европската лига ќе биде нова шанса за докажување на оваа одлична генерација. Пионерската женска ракометна екипа Куманово на меѓународен турнир во Бар Црна Гора постигнува извонредни резултати. Во првите 3 кола пионерките остварија максимален учинок и во преостанатите 2 кола ќе им биде потребна една победа да го освојат првото место. Продолжуваат неверојатните успеси на пионерките на женскиот ракометен клуб Куманово. По титулата вице шампион на Македонија, младите кумановки блескаат на исклучително силниот турнир во Бар Црна Гора, каде во првите 3 кола демонстрира изворени резултати. Во првото коло избраничките на Димитар Антевски славе над Октоих, инаку тој е пионерска школа на будуćност со 27-25. На оваа средба блескава партија покажа 15 годишната Мила Трајковиќ со вкупно 15 голови и беше најзаслужна за големата победа. Серијата продолжи во второто коло со победата над Сарако Метернас од Шведска со 16-14, а победничката низа во првите 3 дена беше заокружена денеска со победата над домаќинот Бар од 29-27. Екипата на Бар во изминатите 2 години беше победник на овој турнир. До крајот на турнирот за пионерките на Куманово остануваат уште 2 кола, а во нив ќе се сретнат со Феникс од Белград и Бек од Подгорица. За триумф на силниот турнир ќе биде потребна само една победа. Како што не информира, постојат големи шанси Мила Трајковиќ на крајот да стане најдобар стрелец и најдобар играч на турнирот. Во секој случај, овие успеси што ги постигнува пионерската екипа на Куманово заслужува големо признание. Нивните успеси на домашната и меѓународната сцена импонираат и потврдуваат дека женскиот ракомет во Куманово има блескава иднина. Воедно, на вистински начин, го представија Куманово и Република Македонија. Во големото финале во НБА лигата станува мощно и интересно, откако Кливленд успеа да израмни на 3-3. Следува блогот информација од меѓународен спорт. Кливленд Кавалерс и Голден Стейт Вориорс играат мајсторка за титулата во НБА лигата, откако Кливленд ја забележи втората победа во низа, изразена со убедливи 115-101 за израмнување на 3-3 во финалната серија.
Леброн Джеймс одигра фантастичен напревар и со 41 поени го предводеше Кливленд до овој голем триумф, одржувајќи ја надежда за прва титула на еден спортски клуб од овој град уште од далечната 1964 година. Домаќините целата работа ја заврши уште во првата четвртина, што ја добија со убедливи 31-11, пошто искусно ја одржува предноста до самиот крај. Доколку Кливленд слави во месторката на гостински терен, Каварици би станале првиот тим што се вратил од негатива од 1-3 во големото НБА финале. Најдобриот кошаркар на Голден Стейт Стеф Кари постигна 30 поени, но пред време го заврши на преворот, откако беше исклучен поради конфликт со еден навивач, што е прво исклучување во кариерата за Кари. Атлетико Мадрид и официјално ја доби трката по Нико Гаитан, откако европскиот вице-првак објави дека постигнале целосен договор за трансферот на плеймейкерот на Бенфика. Аргентинскиот ас ќе допатува во Шпанија по завршувањето на настапот на Копа Америка, па по лекарските прегледи ќе има и својата официјална промоција на Висенте Калдерон. За услугите на 28 годишниот фудбалер се интересираше Жозе Мориньо, кој сакаше да го доведе во Манчестер Юнајтед, но Гаитан сепак се реши за преселба во Шпанија. Фудбалерот на Бенфика сигурно ќе представува големо засилување за средниот ред на Диего Симеоне. Воедно ќе биде доказ за создавање на уште посилен тим што до години ќе атакува на повеќе трофии. Финансиските детали од трансферот не се обелоденуваат, но се спекулира дека Бенфика ќе заработи над 20 милиони евра од продажбата на аргентинскиот ас. Шпанските медиуми најавуваат дека Атлетико во следните 48 часа ќе комплетира уште еден значаен трансфер, оно на хрватскиот бек Шиме Варсајко, кој за сума од 15 милиони евра ќе пристигне на Висенте Калдерон од редовите на Сасуоло. На тенискиот олимписки турнир во Бразил Швајцарија ќе има 6 представници, а првата звезда секако Роџер Федерер, на кого ова ќе му биде пето учество на неголемата смотра на спортистите. Покрај Федерер на олимпискиот турнир во Рио де Жанеиро, во тимот ќе биде и Вавринка и тие ќе представуваат својата земја во дубла конкуренција. Кај дамите во двојки ќе настапат Мартина Хингис и Белинда Бенчич, како и Тимеја Башчински и Ксенија Кнол. Федерер од Олимписките игри има сребро од Лондон 2012 година, како и златен медал во пар со Вавринка од Пекинг во 2008 година. Времето во Македонија сончево и многу топло, попладне со мала до умерена облачност. УВ индексот изнесува 8. Од Министерството за здравство препорачуваат од работни обврски да бидат ослободени бремените жени и хронично болните лица на возраст над 60 години. Воедно се препорачува на работодавците да го реорганизираат работното време во насока на избегнување активности на отворено во периодот од 11 до 17 часот. Со информацијата за времето го завршуваме ова издание на Дневникот. Ви благодарам што не следевте, имајте пријатно попладне.